Здраво, другари, добре дојдовте во моето ново видео, односно во мојот нов влог. Имено, денеска е 3 мај, недела, и Фондацијата за култура и спорт при Општина Куманово, во која што работам и јас, го организира првиот онлайн концерт во нашиот град, на кој што ќе настапам и јас, заедно со бројни мои колеги, помлади и постари. Како и да е, ќе ве носам со мене, затоа што и самиот јас сакам да го доловам со камера овој момент, оти ова е првиот настан кој го организираме како фондација за време на вонредната состојба и првото мое излегување од дома за време на полициски час. Почнува премиерата на новото видео, така што ќе тркнам да видам како ќе помине видеото, па ќе ви се пријавам кога ќе почнам да се спремам за да ви дообјаснам што денеска ќе се случува, што ќе облечам, што ќе пеам, кој сѐ ќе настапува и така натаму и така натаму. Stay tuned и не заборавајте да оставите лајк и да се претплатите на мојот YouTube канал доколку сѐ уште не сте. See you later. Епа, другари, здраво од мене, не успеав да ви се јавам додека се спремав, инаку го облеков истото она што го носев во Ѕвезде Гранда втор круг, затоа што претпоставувам дека никад, никогаш, нигде више нема да го облечам. Појас ставив. Ако ги гледате овие дупки у мојата кола, тоа е затоа што татко ми одлучи да стави лепак во шприц и да ми го залепи ова кое почна да паѓа и направи уште поголем проблем, односно нешто што изгледа уште поодвратно отколку што изгледаше. Така што колава моментално ми е распад систем. Почна полициски час, живо пиле нема по улица. Јас се надевам дека ќе поминеме без да не заустави полиција. Тргнав да го соберам Мартинијан, да ја соберам колешка ми Ау и идеме на Катлоштат. Таму се веќе пристигнати луѓето за озвучување и телевизијата која што ќе го пренесува настанот во живо. Почнува за точно сат, односно за точно 55 минути. Малце касниме, меѓутоа морав и да се спремам и тоа е тоа. Леле, чек. Колку сум јас смотан, се зазборев. Ај, кога полициски час можеш да возиш у рикверс на главна улица, пошто хит. Го заборив Мартинијан, он уште го нема, уствари. Жешко ми е, уби Боже. И што друго сакав да ви кажам? Заборив што сакав да ви кажам. Продолжив, промашив и улица и све. Другари, ние стигнавме у центарот на градот Куманово. У катна гаража сум, дојдов со кола да ги оставам патиките, ги облеков чизмите и се труснав у некој кал. Ваму не можам ништо да ви снимам затоа што е прејако сонцето и буквално ништо не се гледа. Марио, и, другари, стигнавме овде на лице место. Се мести све, сите сме на социјална дистанца. Еве кај е Ивона, еве го Мартинијан. Имам ракавица. Маската ми се скина, чекам да ми пристигне другата. Сите сме спремни, почнуваме за некој пола сат, валјда. Иначе изгреа сонце, на наша среќа, затоа што цел ден некако беше облачно. Инаку јас за прв пат у живот ќе пеам на плејбек две мои песни, кои вие претпоставувам дека не ги ни знаете. Така што ете, и ќе настапам со преработка на старата куманска песна „Тужинче девојче“ заедно со Ивона. Мислам дека у еден влог во текот на влогмасот ви го снимав процесот како всушност настана таа песна. И тоа е тоа. Прошета се Јовка Кумановка, ај море горе доле, Јовка нисто и поле. И, другари, концертот почна. Моментално пее Марги Цантевска, „Јовка Кумановка“. Во монтажа на овој влог ќе ви ставам инсерти да видите како сме звучеле и како сме изгледале. Иако ви реков дека 99% од програмата е плејбек, од технички причини, меѓутоа сѐ се одвива во најдобар ред. Идемо! Небе, све почиња. Најубав дел од цела песна. Немој без рукавици. Прв што ме маша. А? Не ти го треба. Сега за сега сѐ тече во најдобар ред. Времето не послужи. На половина сме отприлика од програмата. Не знам дали некој од вас гледал во живо, ако гледал, обавезно нека ми пише долу во коментари. Тоа е тоа. Тужинче девојче мори, тужиш ли за мене? Тужиш ли за мене, мори, како ја за тебе? Тужу. Еве како изгледа една фотосесија. Е, нека те слика од овој страна да се гледа, па вие дав ефект жуто розово. Behind the scenes. Вау! Колку си ти убави, мене ова ми се много. Леле, брат, гледам, се ми криви уста. Фотограф Маце. Ги направо ја. Па и ја ќе ги направам. Ти ги направо ја. Таман работа. Таман работа. Далеку сега си ти, минуваш од робите. Болат и мислите, знам, но некаде се закопај. Боли ќе преболи, бродови тонат на дно. Сокри го погледот твој и замини пак со него. Јас завршив со мојот плейбек, моментално пее Мартинијан, па продолжува Ивона, па Мартија. Почна да дува ветер, така да не знам дали добро ме слушате, како и да е. Пее Мартија, има уште една песна и потоа следува химната на градот и тука завршува програмата за денеска. Сега за сега се се одвива како што треба. Ја конкретно сум задоволен од целиот настан. Како и да е, ќе ви се пријавам нешто подоцна или пред да заврши или откако ќе заврши самиот настан, за да ги сумираме впечатоците и да го завршиме овој навидум краток влог, затоа што навистина немам време нешто многу да се снимам, од причина што цело време сум во акција. Другари, здраво од мене по не знам кој пат денеска. Е, само да ви јавам дека завршивме. Каде си идеме, од центар или од поблиску? Се си идеме на кај дома, да си спостаиме и толку. Само ми се спие, многу сум гладен. Пази, црве. Zvezde granda pjevaju za vas. Za najboljeg daj svoj glas. Sunce, sunce, sunce. A sunce, prestani da sijaš, meni potrebna je tama i tišina, jer u glavi je galama. Ja ti dižem prosek, bebo, bebo. Od hasla ja sam prosek, bebo, bebo. Браво, Мартинијане. Ништо, другари, толку од денешниот влог. Стигнав дома и време е да го одјавам онака конечно. Се гасам, се слушаме, чао и се гледаме многу наскоро со многу нови видеа.